Фудбалскиот клуб Рудар од Пробиштип нема да учествува во новата сезона 2024-2025 од Третата македонска фудбалска лига Исток. Клубот ќе има реорганизација и фокус ќе стави на младинските категории. Причината поради која Рудар одлучи да не настапува во новата сезона во третолигашкото друштво на Истокот е недоволниот фонд на играчи со кој располага тимот во моментот за настап во сениорска конкуренција. Од таа причина клубот одлучи да се повлече од натпреварување во сениорска конкуренција, да стави акцент на младинските категории од каде треба да произлезат млади играчи, а потоа за следната сезона 2025-2026 да пријави учество во сениорска конкуренција. Како што дознава телевизија М-нет, клубот финансиски е стабилен. Сега ќе се работи со млади погони, а во новата сезона ќе се пријави учество со младинските категории. Во минатото, многу екипи на Истокот паузирале по една или повеќе сезони од разни причини, најчесто поради недоволен фонд на играчи или пак проблеми со финансиите. Во новата сезона, после една година пауза, се враќа Брегалница од Делчево, а Хоризонт Турново по неколку години пауза одново ќе биде во Трета лига Исток. Градскиот стадион во Пробиштип и во иднина ќе продолжи да се одржува со цел да биде во добра состојба.